На 1. јуни годинава е закажан голем концерт на групата Меморија во Штипскиот дом на млади. Како што вели Перо Камиказа пред камерите на Имнет телевизија, се враќа на неговото најубаво место на Злосторот. Дворот на Штипскиот дом на млади ќе биде притесен, ако дојдат сите на концерт кои сакаат вистински да уживаат, истакна денеска Камиказа. Значи ова, ја го имам крстено местото на Злосторот, во наводници, тоа е моето најубаво осеќавање, најполната сала во историјата на Дом на млади Штип. И еве дефинитивно терминот е 1. јуни. Се надевам дека ќе дојдете со цели фамилии, сите оние што беа тогаш присутни. Само не знам дали ќе не собере ако дојдете со цели фамилии. Мислам дека просторов не собира толку народ. Но едноставно можам да ви кажам дека се чувствувам помлад со најмалку 30 години во моментот. И тоа е тоа, се гледаме на 1. јуни во Домот на младите во Штип. Овде бил неговиот најголем концерт со продадени над 3000 карти, па се надева дека и оваа година заинтересираноста ќе биде голема. Освен одлична музика, вели дека концертот ќе биде добро технички опремен, па најавува забава за паметење. Очекуваме сите убаво да се забавуваме. Овие денови на сите социјални медиуми кружат неверојатни снимки од тоа време. И едноставно ние се спремаме со сите нишани за овој концерт. Значи Штипскиот концерт ќе биде технички опремен како на Скопскиот. Де факто Мир Саунд ќе биде нашиот, тоа е систем кој работи во Карнеги Хол, Ројал Дадбре Хол и сите големи сали во светот. Значи сем тоа што ќе има одлична музика, ќе има и одлично техничко покривање на настанот. Мислиме да го смениме и да го подигнеме нивото на Домот на младите во Штип. После ќе си имаат они некоја друга обврска да можат да го следат тоа темпо, но сите оние што ќе дојдат на 1. јуни ќе видат што станува збор. Штип е одличен град за музика и забава. Деците нека ми каза и токму затоа. Очекувањата за концертот во јуни се големи. Подготовките се во тек и очекува голема посетеност.